Оно кое што ќе на кое што ќе се сврнеме денеска во утринската тема е како тиче вештачињето со оглед на тоа што град Скоп од град Скопје рекоа дека во моментот всушност се случува вештачињето на состојбата на мостот за да се утврди што воопшто се случило и од тука потоа да се дадат информации кога ќе биде повторно пуштен овој мост во употреба. Нова тема или нови прашања во приложение во студиото зборувам со професор доктор Горан Марковски кој што е декан на градевниот факултет. Добро утро за вас, професор, и добро дојдовте во нашата утринска емисија. Добро утро, благодарам на поканата. Јас ви благодарам што ја прифативте нашата покана. Ви имавте поголем број изјави во медиумите и по порталите во истекот на изминатиот период со оглед на тоа што требаше да се случи стручно мислење и тоа е сѐ уште потребно. Граѓаните прашуваат и чекаат одговори. Градоначалничката спомена дека не зависи тоа од градот, туку се чекаат извештаите од институциите, значи Центарот за управување со кризи и Министерството за внатрешни работи кога зборуваме за причините на за пожарот. Но она кое што исто така не интересира секој од нас со оглед на сообраќајниот хаос кој така постои, а со ова дополнително е кои се уние стандарди во однос на тоа кога и за колку време се утврдува причината, но и истовремено што ќе се случува понатаму и колку време тоа ќе трае. Верувам дека во продолжение еве ќе може да споделиме. Ние веќе неколку дена сме во комуникација со надлежните служби во градот Скопје. Започнати се подготвителните активности околу потребното вештачење, односно попрецизно утврдување на моменталната состојба на мостот и степенот на оштетувањето. Ќе бидат направени сите напори, знаејќи ја важноста на овој објект за градот Скопје, да ова активност почетна, која предходи на се понатаму, што ќе следува, биде направена за што е можно покус временски период и да биде направена крајно професионално. Она што можам да го ветам во моментот е дека импровизации нема да има и во соработка со другите институции поврзани со оваа дејност ќе се направи секако еден квалитетен извештај и ќе добиеме информација во каква состојба е мостот, за да може потоа градот да се ги преземе следните чекори за евентуална санација и колкав степен на санација ќе биде потребен. Да. Со оглед на тоа што тоа беше еден фреквентен дел од каде што се движеа автомобилите, се прашуваат и она кое што нели ги вознемирува граѓаните е ако се уште нема одговор нели се прават вештачињата, а потоа треба да излезе и официјалниот извештај за самата причина, тогаш колку време ќе биде потребно откако ќе се утврди причината да се случува нели таа санација која што е потребна. Во делот медиумите прочитавме и слушнавме дека можеби и тоа ќе биде и во период од една година. Во кој случај би било така и што вели искуството кога станува збор за вакви оштетувања, колкав период е потребен, нели, во кои граници е тој период? Да. Самите истражни работи сигурно ќе потраат околу моја проценка 2 месеци, затоа што навистина треба да се изработи сето квалитетно. Не е лесно да се направи форензика на мост после ваков пожар. Треба да се утврдат некои карактеристики на материјалите кои се вградени внатре, во каква состојба се ноѓијата, затоа верувајте треба време. Колку понатаму ќе биде потребно време за да мостот се пушти во употреба, ќе зависи од добиените резултати. Тоа се некои маргини кои ако треба се констатира дека треба некој скромна санација, во тој случај тоа може да потрае пар месеци. А ако се констатира дека имаме посериозни оштетувања, јас се надевам дека и посакувам да не биде таков случајот, во тој случај можна е ова година што ја споменавте. Во секој случај тоа многу ќе зависи и од процедурите, законските процедури кои што се пропишани, колку ќе мора целата таа процедура да се пропишува, дали ќе добие некоја ургентност целиот случај за да може побрзо да се делува. Меѓутоа маргините се тие во кои што ќе можеме да очекуваме конечно решение на овој мост.
Да. Во изминати вединови премиерот Ковачевски спомена дека ќе бидат на располагање сите институции кои што се надлежни за да може мостот повторно или односно побргу да се врати во употреба, но она кое што би го поставили исто како прашање или кое што веројатно од вашето долгогодишно искуство и пракса би го знаеле е дали е воопшто можна некаква превенција кога станува збор за вакви случувања, бидејќи постои контрола на мостови. Е сега таа контрола ќе ни кажете вие што значи според стандардите и како таа изгледа, но кога имаме вакви непредвидливи ситуации, што се прави во тој случај, бидејќи очигледно е дека треба поднатаму време за утврдување на последиците, дали постои некаков начин како ова би се превенирало? Добро, секако дека постојат мерки кои што го намалуваат ризикот од вакви случувања, никогаш не можеме да зборуваме за 100%-тно исклучување на ризик. Сепак ова што се случи е навистина редкост кај мостовските конструкции. Оттаму може би и ваквата реакција на јавноста. И еден од главните елементи за намалување на ризикот несакани инцидентни случувања е редовна контрола на мостовските конструкции, што е пропишано дури и со нашите правилници. И верувам дека надлежните служби во градот, исто како и во државата, тоа го реализираат, како што е пропишано. Тоа е една од мерките. Втора мерка е да се почитуваат стандардите, да се користат материјали и начини кои што се пропишани со најсовремените стандарди за да се одбегнуваат ваквите ризици или да се сведат на минимум. И секако последиците да бидат далеку помали. Да. Кога зборуваме за мостовите и за оно кое што е можеби најважно да се каже за главните мостови во нашиот град, во едно од вашите интервјуа вие споменувате за специфичната состојба со мостот Куце Делчев како во центар, како и Обединетите нации во Влае. Зошто ги извојуваме овие два моста како по-специфични за разлика од останатите, ако не е тоа извртена изјава која што најчесто може да се Да, случи. Има една тенденција во медиумите да некои работи од изјавеното се вадат од контекст, но живееме во такво време, што да правиме? Тоа е тоа, не можеме против тоа. За жал не може да развиеме стручни дебати без да се вмешаат други елементи. Затоа може би е време да мостот Беласица им го препуштиме на градежните инженери и да го разрешат проблемот. Зошто овие два моста се споменати? Не се нешто посебно од сите други мостови во градското подрачје, како и повторно ќе потенцирам и надворот од градското подрачје. Мостот Гоце Делчев познато е, тоа не е тајна, дека имаше одредени проблеми уште при неговото пуштање, извршена е успешна санација во 90-тите години и технички е исправно да неговата состојба се следи со нешто поголемо внимание отколку кај другите мостови. Тоа не значи дека тоа е во критична состојба и дека сега треба да очекуваме нешто, не знам што да се случи, но вообичаено е и препорачливо да, ако знаете дека некад има проблем, да му посветите на тоа нешто поголемо внимание и верувам дека службите во градот тоа и го прават. Исто како и кај луѓето со здравјето. Знаете како, онаму каде што чувствуваме одредена слабост, треба да бидеме повнимателни и на тој дел да посветиме поголемо внимание. Мостот Обединети нации е еден од постарите мостови во градот Скопје. Има доста поминато време откако е изграден, се наоѓа на фреквентна сообраќајница. Има одредени проблеми кои што се констатирани. Тоа не значи дека мостот е во критична ситуација и дека сега готово треба да очекуваме колапс, но треба да бидеме попредосторожни и може би во еден догледен период да се организира една подетална инспекција на мостот и да се утврди, исто како сега за Беласица, неговата состојба и врз основа на тоа да се донесат заклучоци што понатаму да се преземе. Да. Кога зборуваме за, еве, ако земеме за пример ситуација во која што може би не се почитува доволно таа контрола на мостови, пример,
Што е она кое што може да биде едно од најлошите сценарија? Доколку нема редовна контрола или доколку ете може би се игнорираат некои од стручните мислења? Мостовите се многу специфични објекти. Изложени се сами на сите временски погоди и непогоди, да, на се и се што, а од нив бараме многу. Бараме безбеден сообраќај и бараме трајноста на овие патни мостови да им биде најмалку 100 години. Тоа значи дека во еден период од 100 години средствата кои што се вложуваат за нивна поправка и одржување треба да бидат минорни. Тоа е многу строг критериум. Само да замислиме што значи еден период од 100 години за да еден мост издржи се што се случува во тој период. Оттаму мора внимание да се посвети на оние наизглед можеби и беззначени работи кои што влијаат на трајноста на мостовските конструкции, а тоа е нивно правилно одржување, односно чистење, функционирање на сливниците, функционирање на дилатационните спојници, нивна редовна замена затоа што тоа е потрошен материјал кој мора да се менува со тек на време. Затоа што таквите ситни мерки влијаат многу врз другите елементи на мостот, врз неговата трајност, а поврзано со трајноста и носивоста. Некогаш оштетувањата може да достигнат до такток, да биде причината на изглед бенигна, меѓутоа да достигне до такво ниво, да дојде и до најлошото, а сведоци сме во светот, се слушуваат, да, многу хаварии на мостовски конструкции. Значи е доста специфична област и бара голема посветеност, бара голема стручност и редовно одржување. Со редовно одржување, со многу малку средства, ќе бидеме секогаш безбедни дека мостот ќе се врши функцијата на најдобар можен начин. Тоа кое што се случи со мостот Беласица, поточно пожарот пред една недела, еве е и причина и повод плюс да се позборува токму за состојбата на останатите мостови, но и за тоа што се треба да се превземе во однос на предпазливост и за сето тоа кое што го велат и стандардите кога станува збор за контрола на мостовите. Останува да видиме што ќе донесат извештаите кои што ги подготвува Центарот за управување со кризи и Министерството за внатрешни работи и да се дознае причината, а понатаму и периодот и потребите за санирање на мостот и на крај негово враќање во употреба. Ви благодарам што бевте со нас и што еве вака во живо можевме да ги поделиме вашето стручно мислење со нашите гледачи за сите оние кои што навистина ги интересира тоа во овој период, заради тоа што не е еден ден, а сопраќањеот хаос е голем во главниот град. Секако. Она што ние како стручни лица можеме да го ветиме е дека сето ќе биде направено на крајно професионален начин и ќе бидат ангажирани и мобилизирани сите капацитети за да тоа се направи во најкус можен рок.